Мојо тренер ме најде на улица кога си играме како мали деца, затоа што ја живеам покрај реката Вардар. Во Велес и постојано они тренираат тука во Вардар, ја издржав едноставно желба за да почнам со овој спорт. Јас сум Ангел Петрушев, имам 18 години и сум член во кајакарскиот канот клуб Вардар од Велес и се занимавам професионално со кајакот. И сум репрезентативец во јуниорска и во сениорска категорија, каде што сум водич на репрезентацијата со само 18 години. Кога ја земав првата медаља, сватив дека можам да земам уште многу повеќе медали. Минатата година бев 11-то место на Европско првенство кое се одржа во Солкан, Словенија. Оваа година гостував 4-то место на Европското првенство кое се одржа во Чешка и медалја само 90 стотинки до првиот медал за Македонија. Секојдневно е на тренинг, они кога сме во мирување на тренинг. Тој ден врнеше снег, беше многу ладно и сакав да едноставно го префрлиме тренингот од вода на суво, но додека јас се спремам за да се јавам до кај него да он не тренира да дојде во тренерки и наместо во спортска опрема за веслање, он веќе ми кажува, ми се јавува, веќе јас сум веќе во клуб и соблечен и доаѓа и почнуваме со тренингот. Нашиот спорт е доста скап. Секој спортист, за да се опреми со целосна опрема за овој спорт, во една сезона чини околу 5000 евра. Ние, како прво, немаме такви води каде што можеме да ја усовршим нашата техника. Тренираме на мирна вода, но сепак достигнуваме историски резултат. Единствена патека за адекватна за нашиот спорт во оваа држава е матка, каде што се наоѓаме и сега. Ако би имале тие услови како што ги имаат и останатите држави, би биле многу подобри, не само јас, и идните генерации. Би сакал да им препорачам на сите млади кои сакаат да се занимаваат со било каков спорт во оваа држава, нека не ги обезхрабруваат условите кои се во моментов, за тоа што, каде што има љубов кон тоа што сакаш да го постигнеш, условите се ни најмалку битни. Би им препорачал на јавните институции да обрнат малце повеќе внимание кон професионалните спортисти, да малце повеќе ги поддржат финансиски, каде што тие нема да имаат грижа дали да се грижат за други работи и за се останато, него ќе имаат фокус во спортот и ќе имаат некаква цел во животот поставена и верувам дека тоа се ќе влие на придонесок на државата и ќе се надомести во резултат.